Почитувани, кога станува збор за Социјалдемократскиот сојуз и актуелното раководство, другарите на Венко Филипче, секојдневно сведочиме на лаги, манипулации, ширење на паника, како и наменско креирање на инциденти за да привлечат внимание. Во нивни стил за доаѓање на власт, во Ново Село пуштија лица кои се насилници, корисници на наркотични средства да направат инцидент. Тоа беа лица со криминални досиеа, инаку роднини на другарот на Филипче, Зоран Заев. Секако и оваа приказна на Филипче имаше краток рок и веднаш беа разоткриени и лицата, но и нивните намери. Тие дури и сами почнаа да признаваат дека биле дел од инцидентот во Ново Село. На сите им е јасно дека вакви лица како Филипче и актуелното раководство на Социјалдемократскиот сојуз не можат да направат нешто сериозно, а не да дојдат на власт или да водат држава. Секој ден со нов случај само покажуваат дека се талок во Македонија. Оттука, никој во државава сега и не очекува ништо од нив. Ви благодарам.